Законската регулатива не дозволува едностран раскид на договорите за доделени концесии за експлоатација на минерални суровини. Вака им одговори министерот за економија Крешник Бектеши на градоначалниците од Југоистокот, кои побараа став од владата, што по референдумите што се одржуваат во нивните општини. Во Законот за минерални суровини, како и во Законот за концесии и јавно-приватно партнерство, нема основ за едностран раскид на договорот за концесија од страна на концедентот, односно владата на Македонија, заради реализиран референдум или пак граѓанска иницијатива против започнувањето со експлоатација на веќе доделени концесии за експлоатација на минерални суровини. Стои во дописот до Обштините од Југоистокот од министерот Бектеши. Во дописот, Бектеши подлекува дека владата заедно со Министерството за економија и сите засегнати страни ќе треба најпрво да обезбедат стручни мислења и анализи, а потоа да се изнеде решение во рамките на законот. Валандовскиот советник и иницијатор за референдум во оваа општина против рударскиот комплекс Казнадол, Благој Ташев, вели дека владата мора да го слушне мислењето на граѓаните од референдумот. Сепак апел до владата на Република Македонија, бидејќи тоа е во нивна надлежност, они да проценат. Али ипак апел е да се почитува мислењето на граѓаните, бидејќи ќе ни требат и за следни гласања, и за следни средби. Јас не знам дали постои некој лекар што ќе помисли инаку, како што јас мислам. Сите треба да излеземе заедно и со една препорака. Ние да се укажеме нашето граѓаните, заедно со граѓаните, а владата нека го почитува нашето мислење преку овие успеси на референдумите и нека донесе конечна одлука. Во Југоистокот се одржаа референдуми во Гевгелија, Богданци и Дојран. Жителите на Богданци и Дојран се изјаснија против комплексот Казнадол, кој има договор за експлоатација на минерални суровини. За овој комплекс, овој месец ќе се изјаснуваат и жителите на Валандово, а референдуми се најавени и во струмичките општини Босилово и Ново село.